Градежната компанија Бетон Штип на Урце Камчев, која од стечај со одлука на судот во Штип ќе престане да постои и ќе биде избришена од централниот регистар, а на нејзино место ќе биде основана нова со исто име, нема да влие врз предметот тендери што го отвори СЈ. Од јавното обвинителство за телевизија 24 велат дека новата состојба на Бетон Штип, кој е замешан во предмет за местење тендери, не е важна зашто во случајот нема имотно правни побарувања од таму. Предметот е во судска постапка, во тек е изведување на докази. Следното рочиште е закажано за 18. септември и на него се очекува сослушување на сведоци. Во предметот нема имотно правни побарувања од било која фирма или друштво кои би биле засегнати од промените на собственоста, ликвидација која ја споменавте. Предметот се води против три обвинети лица за сторено кривично дело злоупотреба на службена положба и овластување. Во случајот се обвинети поранешната министерка за култура Елизабета Канческа Милевска и уште две службенички во Министерството, кои се товарат дека му наместиле тендер на Бетон Штип на незаконит начин преку негово фаворизирање. На тој начин градежната фирма заработила милион евра од изведување работи на музеот на ВМРО. Бетон Штип е една од фирмите кои заработија најмногу од проектот Скопје 2014-та. Добиле тендери за 7 објекти со вкупна вредност од 55 милиони евра. По една година стечај, сега градежната компанија на Урце Камчев се враќа на пазарот. Рестартирањето ќе го прават блиските пријатели на Камчев, Сергеј Самсоненко и Дејан Панделески. Трите фирми, Орка Холдинг на Камчеви, Тим ДО Скопје на Дејан Панделески и Балкан Груп Констракшн на Сергеј Самсоненко се најголемите доверители со утврдени побарувања, па тие добија задача од судот да формираат нова компанија со истиот бизнис. Долговите на Бетон Штип ќе ги врати новата фирма, но само 60% од побарувањата што ги имаат стечајните доверители, и тоа на рати во следните 5 години. Па така, наместо да врати долг од 8,5 милиони евра, Бетон Штип на стечајните доверители ќе им врати само 5 милиони евра. Според информациите на телевизија 24, собствениците на новата фирма Бетон Штип, Самсоненко, Камчеви и Дејан Панделески, веќе ги откупуваат побарувањата на компаниите со големи дисконти. А компаниите, наместо да чекаат долго да им биде вратен во следните 5 години, се нафаќаат и на помалку пари само за да земат некој денар. Новата компанија Бетон Штип, според одлуката на Штипскиот суд, ќе се врати на градежниот бизнис.